Што е планинар, каква опрема треба да се поседува и која е идеалната возраст за успешно планинарење? Овие и други прашања беа дел од едукативниот час по планинарство, кој лиценцираниот планинарски водич и претседател на Планинарското спортско друштво Голак од Делчево, Љупчо Чучуковски, го одржа со учениците од Општинското основно училиште Ванчо Прке. Целта беше запознавање со убавините на Делчево, но и поттикнување на спортскиот дух кај учениците. Целта ми е, значи, да ги запознам децата со убавините, значи, во нашата општина, како и во Република Македонија, и на еден начин, значи, да ги поттикнам да спортуваат и да рекреираат, бидејќи знаеме дека, како што кажав, техниката и технологијата сѐ повеќе зема замав, така што, значи, на некој начин сакам децата да ги оттргнам од овие работи, бидејќи тоа се деца кои што моментално психофизички се развиваат, значи, да спортуваат и да рекреираат, за да израснат, значи, во здрави индивидуи. Претходно преку демонстративни вежби училишно предавање се одржа и со учениците од Општинското основно училиште Свети Климент Охридски, а со оглед на интересот на учениците за ваквите едукативни предавања, останува отворена можноста за понатамошна соработка со ПСД Голак, истакна директорот на Ванчо Прке Сашко Ивановски. Па еве, ние ќе се потрудиме да воспоставиме некоја традиционална соработка со ПСД Голак Делчево. Се надеваме дека ова ќе биде почеток на едно успешно дружење и еве, времето ќе покаже дали тоа ќе биде оправдано. Децата се навистина заинтересирани и навистина сакаат да дознаат малку повеќе од областа на планинарството. Јас донесов, значи, еден дел од планинарската облека и опрема, меѓутоа, бидејќи времето е ограничено, како што кажавте вие, од само еден час, значи не е можно сето тоа да се презентира пред децата, но се надевам дека во иднина ќе продолжиме со некои вакви активности, па и ќе излегнеме на терен, значи, и ќе демонстрираме на самиот терен, значи, да видат што е, како е. Како дел од своите активности, Планинарското спортско друштво Голак наскоро планира маркирање на планинарските патеки на подрачјето на општина Делчево. Инаку, Планинарското спортско друштво Голак од Делчево неодамна одбележа две години од своето постоење. Друштвото брои 35 членови, од кои најмалиот Давид Чучуковски има само 11 години.